Лупање по говорница, аплаузи, навреди, довикување и надмудрувања. Вака поминуваат првите два дена од парламентарната дебата на новиот собраниски состав. Топшоп влада или дорме опозиција, пратениците уште еднаш ја покажаа својата креативност кога треба да се нападнат меѓу себе. А парламентарната говорница на моменти се претвори во театарска сцена, што пак го налути председателот на собранието, кој во неколку наврати ги искара пратениците. Не ми дофрлувај додека зборам. Те слушав цело време, не ми дофрлувај додека зборам. Сега ја мајката на државата. Немате причина да лупате по говорницата, то не е... сегде има и тепање по парламенте, па да се степаме. Благодарам. НАТО членка, внатре сме решени. Игор Јанушев. И победивме. Не аплодирајте. Многу сте, леле, страшно сте, значи, логични. Заличевте на мисовски сироти. Ајде. Наместо суштинска дебата околу планот и составот на новата влада, пратениците излегуваат надвор од темата употребувајќи квалификации кои не доликуваат на народни избраници. Вака дел од аналитичарите ја оценуваат досегашната дебата во законодавниот дом. Еден парламент кој што треба да донесе демократски прогрес, дебатата мора да биде на ниво. Во моментов не. Пратениците може да ја задржат својата, да кажем, критичка позиција и кон спротивставената страна, меѓутоа истовремено и да им покажат на граѓаните дека дебатата може да се води и на ниво кое што задоволува една делиберативна демократија. Попович очекува дека ваквите жестоки дебати ќе продолжат со ист интензитет во парламентот и во иднина, но вели дека новиот пратенички состав треба да покаже способност за да ги решава конфликтите во интерес на граѓаните. За една демократија не е лошо кога имате жестока политичка дебата. Меѓутоа, таа жестока дебата мора да биде исполнета со аргументи и истовремено треба да биде исполнета со обид да се постигнат две работи. Едната е вие да се надпреварувате со вашиот политички противник во парламентот. Меѓутоа, истовремено е важно да постои и определена доза на соработка, затоа што политиката, ако ја свеете исклучиво на надпревар, тогаш сите губиме. Според Попович, државава ја очекува неизвестна иднина, проблеми во економијата, образованието и здравството предизвикани од корона пандемијата, што велике биде огромен предизвик за едно вакво тесно мнозинство и жестока опозиција. Затоа, вели, политичките опоненти мора да најдат начин како понормално да разговараат за решавањето на овие проблеми. Кога рековте дека сте погрешиле, што